Кратки најави за денешните содржини на дневникот. Расте бројот на коцкарници и обложувалници во Охрид, а со тоа и проблемите на зависност од коцкање. Сивата економија на интернет ги затвара легалните дуќани. Асоциацијата за интернет трговија воведува ознака за верификуван трговец. Ванчо Питошевски доби современ кабинет за практична настава. Владата разгледува можност за набавка на кинеска вакцина. За најавените и заостанатите содржини од денес ќе ви информираме во дневникот кој започнува по временската прогноза. Останете со нас. Во Охрид денес преовладуваше умерено облачно и нестабилно време со врнежи од дожд и снег. Максималната дневна температура достигна 6 степени Целзиусови. Во текот на ноќта кон среда ќе биде умерено облачно со слаби врнежи од снег проследени со ветарно и со пад на температурите. Во среда во западна и северозападна Европа слаби врнежи од дожд и ветровито време. На Алпите и локално во централна и северна Европа врнежи од снег. Слаби врнежи од снег на крајниот североисток и исток од стариот континент. Во останатите делови од Европа ќе преовладува стабилно време со локална облачност. На Балканскиот полуостров во среда времето ќе биде умерено облачно со сончеви периоди, ветровито и студено, локално во централните и крајните источни и југоисточни предели, слаби врнежи од дожд и снег, максималните дневни температури од 0 до 7 степени Целзиусови. Во Македонија во среда во утринските часови на крајниот североисток и исток умерено облачно време со слаби врнежи од до снег. Во текот на денот на секаде умерено облачно со повремени сончеви периоди, ветровито и студено со засилен северен и северозападен ветер со брзина од 35 км на час. Минималните од минус 10 до 2, максималните дневни од минус 2 до плюс 7 степени. Во Охрид во среда студено утро со утренска температура од минус 7 степени Целзиусови. Во текот на денот ќе биде умерено облачно со сончеви периоди, ветровито и студено. Максималната дневна температура само 2 степени над нулата. Во четврток претежно сончево со локална облачност и температура до 3 степени, а во петок умерено облачно време во Охрид со повремени сончеви периоди. Ќе бидат измерени максимални 5 степени Целзиусови. Во сабота не очекува облачно време со врнежи од дожд и потопло утринската 0. Дневната 7 степени Целзиусови. Одличен избор на ламинати од Swiss Krono по супер цени во Carmen Bau Center. Ламинат од 8 мм по цена од 399, од 9 мм за 459 и од 12 мм за 599 денари. Сите со гратис подлога и лајсни. Уште и голем избор на ламинати по цени од 250 денари за метар квадратен. Улица Железничка, број 3. Телефон 046-258-285. Carmen Bau Center. Моето семејство е извор на мојата радост. И свежо подготвената храна. Вкусно, свежо, печено пиле. За среќно семејство. Ајде да славиме. Конечно наше. Јона пиле.
Добар ден. Прво издание на Дневникот на ТВМ. Расте бројот на објекти за игри за забава и среќа, а се поголем замав зема обложувањето и коцкањето во нашата средина. Станува збор за зависност која има многу тежок и макотребен процес на лекување, предупредуваат психолозите. Многу е важно семејството и училиштето да не ги игнорираат првите знаци на коцкање кај адолесцентите. Во Охрид има 52 кладилници и обложувалници. Три охридски трговски друштва имаат регистрирано дејност коцкање и обложување, а дури 49 фирми надвор од Охрид имаат отворено коцкарници и обложувалници како своји подружници во Охрид, според податоците од Централен регистер. Како што од ден на ден се повеќе расте нивниот број во градот, како спортски кладилници, слот апарати, рулет апарати и коцкарници, паралелно е во пораст и бројот на граѓани кои се навлекуваат на разни видови коцкање и обложување. Коцкањето како облик на зависност не ги заобиколува ни адолесцентите. Затоа е многу важно семејството и училиштето да не ги игнорираат првите знаци на коцкање кај младите, препорачува професор доктор Калина Сотировска Ивановска од Институтот за психологија при Филозофскиот факултет на Универзитетот Кирил и Методи во Скопје. Оно што треба да се преземе при тоа е на индивидуално ниво, значи се почнуваме од индивидуи, влијанието на семејството во прв план, кога ќе воочат и најпрвичните знаци на ова што до сега го кажавме, и ќе воочат дека постојано им земаат пари, дека не се заинтересирани за училишните активности, дека ги немаат долго време дома, при тоа не знаат на кој начин ги добиваат некои пари и каде го троши времето. Семејството е оно кое што исто така, значи, од особено значење треба да влијае врз и да има внимание врз ваквите постапки, потоа училиштето, секако наставниците, професорите се во директна врска и ги знаат како се однесуваат, па ќе приметат или ќе наслушнат одредени активности со одредени поединци, и сето тоа треба да се презема активно, значи не треба да се премолчува и да се смета дека тоа веднаш може да се реши, дека има некаков позитивен резултат ако некој му рече дека ќе застане и ќе застане, но треба да се зема по многу посериозно. Сите игри на среќа нудат забава и лесна заработувачка на пари која преминува во психолошка зависност. Станува збор за зависност која тешко се лекува, мако трпене и долготраен процес, предупредува психологот. Вообичаено е потребно не само да се вклучи оној кој што е насочен кон коцкањето, туку и целата фамилија, затоа што сите членови на семејството трпат и имаат влијание врз начинот на однесување на, да речеме, коцкарот. И во тие моменти е потребно да се активира, да се активираат професионалци од областта на менталното здравје. Меѓутоа, не само психотерапија може да влијае врз подобрување на коцкањето, туку е потребно и медикаментозна терапија, што значи една шема на апчиња кој што треба во соодветни дози, но во консултација со психијатрите да се искористи и да се стави под контрола оваа зависност. Психолозите препорачуваат за да се сузбијат овие зависности, треба да делува заедницата да го намали бројот на кладилниците, но бидејќи се популарни стануваат и онлайн коцкарниците до кои може лесно да се стигне, клучна е улогата на семејството и училиштето во однос на тоа како младите го користат слободното време, предупредуваат психолозите. Младите да се вклучуваат во физички и умствени активности и да се информираат за штетните последици од коцкањето како зависност. Сивата економија цвета на интернет преку онлайн порачки, без регистрирана фирма, без плаќање даноци и без вработени кои стигне нешто продава преку социјалните мрежи, се жалат дуќанџиите. Тие спас од ваквата нелојална конкуренција побарале од сите инспекции, министерства и од владата.
Дукенджиите на удар на нелегалната интернет продажба со години се соочуваат со нелојална конкуренција, без регистрирана фирма, фискална каса, даноци, дукени вработени, безброј и продавници заработуваат преку социјалните мрежи во земјава. Лесно отвараат фанпејдж, спонзорирано собираат публика, а потоа со трговски трикови добро заработуваат. Ние немаме реално проблем со легалните интернет продавници или, например, некој бутик отворил интернет продавница и си продава. Но имаме проблем со поединци кои што и тоа многу са, да си се спонзорира за 2, 3, 5 евра и тоа си се продава, не плака придонеси, не плака кирија, се е тоа на сива економија. За да започне да врши електронска трговија, компанијата најпрво треба да се регистрира како трговско друштво во централен регистар, но во земјава има огромен број нерегистрирани дукенџиите. Поднеле жалби до сите инспекции, министерствата и до владата, но никој ништо не превзема. Не мислам дека владата доволно се ангажира на таа тема и како резултат на тоа многу дукени испропаднаа. Мислам, сите оние кои што работеа со легално, сите што работеа легално, сите испропаднаа. Значи, исклучиво нелегалната трговија во Македонија. Според податоците на Државниот завод за статистика, околу 25% од македонците барем еднаш купиле нешто онлайн. На интернет најчесто се купува облека и спортска опрема, потоа електронска опрема, производи за домакинство, хотелско и друго сместување. Домашните интернет трговци велат дека во пандемијата се бележи пораст на онлайн продажбата, но и многу преставки на измамени купувачи. Асоцијацијата за е-трговија на Македонија воведува ознака за верификуван трговец кој врши онлайн продажба. COVID-пандемијата ја зголеми онлайн продажбата, а со тоа се актуализира потребата од заштита на правата на потрошувачите, но и борбата со сивата економија и нелојалната конкуренција во трговијата преку интернет. Во време кога интернет трговијата зема се поголем замав во ковид кризата, а луѓето се повеќе се охрабруваат да купуваат онлайн, потребно е купувачите да се свесни од каде купуваат или прават нарачки, како на пример преку социјалните мрежи, со цел да се заштитат од било какви видни потешкоти, согласно Законот за заштита на потрошувачи. Асоцијацијата за е-трговија на Македонија воведува беч за верификуван е-трговец, кој ќе овозможи јасна дистинкција за онлайн продавниците кои се регистрирани субјекти и кои ги исполнуваат основните правила и законски прописи, од останатите онлайн продавници кои не се целосно согласени или воопшто не се регистрирани и се дел од сивата економија. Беџот ќе биде визуелна ознака која ќе биде поставена на веб страниците на домашните продавници, која ќе им помогне на купувачите полесно да проценат дали станува збор за регистриран правен субјект. Тој нема да ги опфаќа сите е-трговци во земјава и ќе биде поставен само кај оние кои самостојно ќе аплицираат за ваков беч, а во исто време ги поминале соодветните проверки од Асоцијацијата за е-трговија на Македонија за необходни регулативи и обврски во е-трговијата, појаснуваат од Асоцијацијата. Оваа верификација е дел од иницијативата Е-трговија за сите, која е поддржана од проектот на USAID за развој на деловниот екосистем и има за цел да ги доближи до граѓаните онлайн продавниците кои ги исполнуваат необходните законски регулативи во работењето и да ги мотивира постоечките трговци да ги имплементираат сите правила и прописи во своето работење. Двајца охриѓани добија кривична за говор на омраза на Facebook. СВР Охрид поднесе кривична пријава против лица на возраст од 46 и 48 години и двајцата од Охрид поради постоење основи на сомнение за сторено казнено дело, ширење расистички и ксенофобичен материјал по пат на компјутерски систем. На 15. декември 2020 година пријавените на социјалната мрежа Facebook напишале коментари со кои потикнувале омраза, дискриминација и насилство спрема група граѓани, со што ја загрозиле нивната безбедност и предизвикале чувство на страф, соопшти СВР Охрид. Ставен во функција кабинетот по практична настава во Регионалниот центар за стручно образование и обука Ванчо Питошески. Финансиски средства се обезбедени од проектот од Локалната и регионална конкурентност од Светска банка и од Општина Охрид. Во Стручното угостителско училиште постојано се инвестира во подобрување на условите и квалитетот на наставата. Современ опремен кабинет по практична настава добија учениците и професорите од Регионалниот центар за стручно образование и обука Ванчо Питошески.
Финансиските средства се обезбедени од проектот од Локалната регионална конкурентност од Светска банка и од Обштина Охрид. На почетокот од второто полугодие од ова учебна година е ставена во функција новата работна просторија која ќе придонесе во подигање на квалитетот на наставата, информира Маријан Радевски, директор на регионалното стручно училиште. Со самото пренесување на училиштето во регионален центар се подобрува нормално и квалитетот на наставата, меѓутоа се зголемува и нивото на опрема. Добива нова гостителска опрема, која што учениците ќе користат и може да ги подобрат своите компетенции. Во стручното гостителско училиште постојано се инвестира во подобрување на условите и квалитетот на наставата. Покрај градежните активности изведени од локалната со проект за регионална конкурентност од Светска банка и од Обштина Охрид, се планира и десетина обуки за проширување на знаењата за учениците и наставниот кадар. Тоа се обуки од врвни професионалци од земјава во областите угостителство и туризам. Радевски ги споделува и идните планови поврзани со реновирање на училишната зграда. Во наредниот период зацртани се поголеми инфраструктурни инвестирања во училиштето. Во летниот период предвидено е значи реконструкција на училиштето во однос на кровот, на ПВЦ столаријата и фасадата. Тоа се значи проекти кои што треба да се реализират во следниот период во текот на 2021 година. Општина Охрид исто така во ова учебна година 2020-2021 обезбеди информатичка технолошка опрема за училиштето. Со 30 компјутери беа опремени училниците за изведување на онлайн наставата и кабинетот по информатика. Владата ја разгледува можноста за набавка на вакцини од Кина. Како што соопшти Министерот за здравство Венко Филипче, Министерството за здравство стапило во контакт со кинеските производители. Заради неизвестноста со производството и количините со кои се соочуваат компаниите, а и фактот што вакцините доцнат секаде, започнуваме преговори и со останатите производители, пред се со кинеската компанија Синофарм за набавка на овие вакцини. Во моментов сме во исчекување за повеќе детали во однос на овие вакцини, во однос на договор, цена и испорака. Јавноста ќе биде информирана за сите следни активности веднаш штом добиеме повеќе податоци кон крајот на оваа недела, соопштија од Министерството за здравство. Двете кинески вакцини се регистрирани од Светската здравствена организација, но се уште немаат одобрение за употреба во Европската унија. Македонија се надева на 833.000 вакцини преку COVAX механизмот, меѓународен механизам иницииран од Светската здравствена организација, за кој авансот е платен на 10 декември минатата година. Потоа, властите на почетокот на оваа година рекоа дека во директни преговори со производителот Pfizer се обезбедени уште 800.000 дози вакцина, од кои 5.850 дози вакцини на Pfizer ќе стигнат во февруари. Македонија се надеваше и на вакцини од програмата на Европската унија наменета за земјите кои не се членки, но и во самите земји членки нема доволно вакцини. Србија на 18 јануари соопшти дека ќе даде 8.000 фајзерови вакцини на Македонија. Поради актуелната состојба со пандемијата, оваа година Српската заедница во Охрид ќе го одбележи празникот Свети Сава без традиционалното собирање. Во црквата Свети Никола утре ќе се освети свечениот славски колач, пошто во 12 часот ќе се одржи литургија, информираат од Сдруженијето на Србите од Охрид Коштана. Од Сдруженијето упатуваат честитка за празникот до сите верници со порака оваа година истиот да го прослават во своите домови. Празникот Свети Сава е неработен ден за припадниците на Српската заедница во Република Македонија. Сдруженијето на Српската заедница во Охрид Коштана број над 300 членови кои заеднички го одбележуваат и празнуваат овој ден. Српската заедница во Република Македонија е сдружение на граѓани регистрирано во 1991 година во Скопје. Целта на ова сдружение е зачувување на идентитетот, културата и јазикот на Србите во Македонија и одбележување на значајни датуми од историјата на Србите. Во продолжение да ги погледнеме и вестите од светот. Генералниот секретар на Организацијата на Обединети нации Антонио Гутиереш изјави дека поради пандемијата од коронавирусот светот влезе во најтешката економска криза во последните 100 години.
Тој во својот говор оцени дека пандемијата открила повеќе светски проблеми како нееднаквоста меѓу луѓето и земјите, нестабилноста, кризната клима и криза со биодиверзитетот. Според Гутереш, водењето војна со природата доведува до одмаз да и го повика светот на диалог и соработка. Владите, меѓународните организации и приватниот сектор и граѓанското општество треба да работат заедно, рече тој. Генералниот секретар на Обединетите нации истакна дека во 2021 година светот има единствена можност да го искористи закрепнувањето од пандемијата во преминот кревкост во еластичност. Поради пандемијата оваа година Светскиот економски форум се одржува преку видеоконференцијска врска. Холандската полиција уапси 70 лица откако избувнаа нови немири трета ноќ поред за време на протестите за одлуката на владата за воведување полициски час. Сепак причините за вандализмот видетмо од Ротердам до Амстердам веќе не се толку јасни, особено поради тоа што демонстрантите се тинејџери. Полицијата во Ротердам дури испукала неколку предупредувачки истрели и употребила солзавец. Немирите почнаа минатиот викенд кога луѓето излегоа на улици во знак на протест против новите построги мерки во борбата против коронавирусот. Околу 70 лица биле уапсени само синоќа до 22 часот. Водени топови биле користени против демонстрантите во Ротердам, а солзавец во Харлем за да се растера толпата. Полицијата додаде дека напишале речиси 6000 казни за кршење забрана за движење во периодот од 21 до 4 часот и 30 минути. Немирите на протестите од претходните денови во Холандија според многумина се најлоши сцени на насилство во оваа земја во последните 4 децении. До сега полицијата уапси 250 лица низ целата земја. Судењето во Американскиот Сенат официјално треба да започне на 8 февруари, бидејќи така предходно се договорија републиканците и демократите. Републиканците инсистираа на тоа со цел да му се даде време на поранешниот председател Доналд Трамп да подготви одбрана, а демократите се согласија, бидејќи од друга страна, Сенатот ќе има време да ги потврди номинациите на Бајден за новите функционери. Обвинението против поранешниот председател пристигна до Сенатот денес, каде што на 8 февруари треба да започне судењето. Трамп е обвинет дека го поттикнал восстанието од неговите приврзаници кои на 6 јануари упаднаа во зградата на Конгресот. Судењето во Сенатот е во рамки на постапка за импичмент која ја покренаа демократите. Обвинението денеска го доставија 9 конгресмени откако предходно на 13 јануари. Представничниот дом му изгласа импичмент со што постапката се преврли од долниот представничкиот во горниот домот на Сенатот на Конгресот. Доколку Трамп биде прогласен за виновен од страна на Сенатот, тогаш ќе се овозможи посебно гласање за тоа дали да му се забрани повторно да се кандидира за јавна функција на федерално ниво. Ова е важно со оглед на тоа што по поразот од Бајден на изборите во ноември лани веднаш почнаа да кружат спекулации дека тој размислува за повторна кандидатура на изборите во 2024 година. Според американскиот устав, функцијата председател може да се извршува најмногу во два мандати. Судењето во Сенатот официјално треба да започне на 8 февруари, бидејќи така предходно се договориле и републиканците и демократите. Италијанскиот премиер Джузепе Конте поднесе оставка, пишуваат италијанските медиуми. Тој ја објавил својата одлука пред членовите на владата утрово, а потоа според протоколот, тоа официјално ќе му го соопшти на председателот на Република Серџо Матарела. Медиумите известуваат дека премиерот во оставка ќе се обиде да спроведе пилотирана криза доколку председателот на републиката му довери трет мандат и формира нова влада што ќе има посилна политичка база на парламентарни партии. Додека не се формира нова влада, сегашните членови на владата во оставка ќе ги извршуваат потребните задачи. Почитувани гледачи, ова е се што подготвивме за првото издание на Дневникот на ТВМ. Ви благодарам што бевте со нас. Пријатно.